je široka, baš bi sakao da se tka neva priroda. Ako sakaš ki se kači me na drvo, za granki drži se tvrsto. Добар ден, почитувани соборци и сомерци. Денес Тони Зен се согласи да одговори на неколку наши прашања. Тој порано користел канабис, меѓутоа веќе 5 години не консумира. Го користи само во исхраната, во форма на протеини од коноп, зејтиното семе од коноп. И сака на сите да ни објасни дека не мора да бидеш активен корисник за да бидеш поддржувач на вистината за канабисот, бидејќи сите знаеме дека канабисот е лек. Па да видиме, да слушнаме што има Тони да ни каже. Какво е твоето мислење за канабисот? Дали сметаш дека исправно луѓето го ставиле во исти кош со другите дроги? Како би го дефинирал? Дали е билка, растение, цвет? Што е за тебе канабис? А секако дека е билка, дека е растение. Нормално не е синтетичка дрога. Тие работи од секогаш се случувале, сега да не се навраќаме наназад патеката која и зошто се променило, зошто тутунот победил, тоа може секој да се изгугла и на YouTube да гледа документарци за детални информации. Меѓутоа можам да зборам од мои искуства за кај нас, бидејќи тие информации како и повеќето се погрешно пренесени, интерпретирани и така натака, и канабисот е ставен во иста категорија со секоја дрога. И секогаш кога дечки се собирале и си конзумирале или си дувале, секогаш викале овие ги овие џанаците. Затоа што џанкерите не се оние кои што користат марихуана, канабис, него се оние кои што користат синтетичка дрога. Значи, поголеми џанкери се оние кои што користат апчиња за смирување од аптеки купени, кој што ги нуди медицината нормално како многу голема корпорација или најголем бизнис, за разлика од канабисот и марихуаната. Сега многу помека е ситуацијата. Зошто? Затоа што информациите едноставно имаат како да се расшират, за да се подигне свеста кај оној што имал отпор према марихуаната и што ја нарекувал како и да е, не е битно. Да. Што не знаел, затоа што било во исти кош со тоа. Меѓутоа, јас најмногу тука ги кривам оние кои што ја конзумираат. Зошто? Затоа што нивниот пристап е многу погрешен при промовирање на канабисот. Значи имаме секакви луѓе кои што конзумираат. Значи имаме луѓе кои што конзумирале, јас сум гледал, сум искусувал и сум се дружел и така натака, кои што покрај канабисот си конзумираат и друго. Исто така, многу важно е да се спомне дека зависноста не ја прави канабисот, го прави тутунот. Многу повеќе од колку што ја прави самата билка како билка, по основа од природата никната, која што точно е дека лечи и дека сега има голема експанзија, онака, во подеме, што се вика, дури трендовски модерно стана да има по аптеки, по овие да купуваат кој прв ке направи уљенце, а са внутра што стават, поима, неаме, пак ќе се остане тајна, меѓутоа, секогаш треба да се одржи суштинското, природното, а затоа се има постојат, нели, кај нас врачови, овие што се исцелители, ја ги викам, кои што по природен начин од дома си одгледуваат и си нормално си продаваат. Се уште е табу тема, иако е во подем, иде во некоја добра насока, меѓутоа пак ќе кажам, одговорност имаат најголема оние кои што пропагираат, како тебе, како тие што користат, оние кои што сакаат да стане тоа, точно така, оние кои што сакаат да стане тоа легално, а не оние кои што се понашаат како сурфери, па се секој ден ке думаме по 5 двојки у еден саат, ме разбираш, не е во ред. Или што тоа како бизнес и се вклучуваат само ради финансиски. Да речеме, ама и не е во ред прекумерното користење, пошто од искуство пак ќе кажам нека зборам, знам како е, сум бил на таа страна, не е во ред прекумерното користење, поготоа тие мешања со помалку, као да има повеќе, ќе ставиме малце колку што останало, ама ќе измешаме со многу повеќе тутун. И тоа уште повеќе навлеко, бидејќи во тутунот е проблемот. Еса, еса, и вака сум пробал и така сум пробал. Има многу разлика. Дури во една ситуација можам да кажам овака, како искуство лично мое, во една ситуација каде што Редмен, како огромен љубител на канабисот кој што го пропагира и го брани и го користи правилно, затоа што сум го видел како го користи утре дента, вечер да има настап, утре саба или иде на тренинг и вежба фитнес. И го гледам, пред мене се појавува во спортска облека, вежбал, нема никаков проблем, ама он знае како да го користи. Ние додека сме го користеле со тутун во комбинација, нели, тоа се тие
фори да има, да има и од што доаѓа до тоа да има, неправилно го користиме, ефектот не е истиот, не е веќе лек, него веќе станува навика, доаѓа тука последици, депресија, анксиозност и да не ги набројувам колку има, иако има многу повеќе бенефит од колку што има негативни последици. И човеков не гледа и вика, што правите, вика? Вика, ова не се прави вака. И он си зима, сима блантови. Не се естетски добри, сум видел. Тоа ние правиме, мислам дека да има шампионат умотање во, ајде да не идем у светов, у регионов или у Европа, мислам дека македонци веќе победат 100%, значи го прават у една рака, без проблем го вади, без болпалица, мазна свет. Овие не се замарат околу тоа. Битно име да го внесе тоа како лек. Тоа го приметив овака, тоа го искусив и он го зима, го става чистото и тоа е... се гледа одутра што е убаво, што не е убаво. Тоа може и тој што конзумира одма да примети и по мирис и по вкус и си го става со раката само овака му прави и нема никаков проблем. Додека ние некако навлагаме во некакви идентитети. Не сме доволно едуцирани. Не само што не сме доволно едуцирани, покрај тоа и сме напатени. Тоа сме напатени и немаме таква поддршка меѓусебна да си кажеме дека не е окей. Се нешто као се водиме на тоа дека е кул и се однесуваме као да сме сурфери и сме од Калифорнија или сме од Хаваи, хипици. Не, ние не сме реализирани реализација. Не сме така реализирани, не сме така создадени. Другачие функционираме и треба да се го само преусмериме тој поривот за користење на канабисот и одма ќе се сменат работи. Значи, самата билка таа ја создава атмосферата, односно ја прави атмосферата каква што е, уште толку ја буста, можем да кажем. Значи, ако е тотален мрак и позади зграда е магла и минус 10-15 степени, само влага повеќе студ во коски и никој не сиде дома дореден, каже, абе да сидеме 2,5-3 сата, е веќе смрзнати, ама никој нема, пошто веќе идентитетот е влезен, егото е силно и тој... никој не може да каже, и чекај, ќе сидам. Не, сите ќе остане до крај, додека веќе не паднеме. Ако е сончево, ја буста атмосферата и ја прави уште поубава, нели? Сонце, зајди сонце, плажа, забава, како иде. Зголемено уживање. Го зголемува... моменталниот мајндсет на некој начин. Па не, да речеме. Може така. Значи, се совпаѓа, се прилагодува на амбиентот и чувствата кои што произлегуваат од амбиентот, само ги зголемува. Затоа има многу последици, пошто ние пак ќе кажам, не сме... обштествено одговорни, немаме никаква култура, поготово еколошка, не ни се убаво средени внатре работите и затоа канабисот прави да се чувствуваме како што се чувствуваме. Значи повеќето чувствата знаеме кои се кога се користи канабис. Убаво е да има, нели са... Смирува. Да, ама во повеќето случаеви луѓето се депресивни. Дали се сложуваш? Сигурно многу ќе се сложат дека повеќето случаи. Лоша ситуацијата во земјата. Тоа сакам да го кажам. Значи има разлика конзумирање од дека има разлика конзумирање во Амстердам. Значи по-добро да бегаат од реалноста со канабисот толку со не треба да бегаат. Тоа се слагам. Тоа се слагам. На некој начин малку да сета, да се релаксираат, да се одмораат од секојдневниот. Апсолутно се сложувам и можам да кажам дека многу поголема зависност или дрога или проблем е шекерот, солта, кладилниците, вестите, телевизијата. Тие се во друга категорија. Значи, кладилници, огромни оние апарати, коцкарници, казиноите, тие се... И пази, тоа најголемата зависност. Тутунот, алкохолот, окей е да се продават, така, окей е да се продават. Да ги има во сите продукти. Окей е да има лажење, манипулирање, крадење. А да не сме да се зборува, значи зборува, да, не конзумира, да не сме да се зборува за канабис отворено, нешто што, ема, ја пример, лично, овој мовет не би го правил пред 15 години. Како што и ти и многу други не би го правили, би било вака на шепкање. Да, да, да. Пошто се знае каква беше ситуацијата пред
толку години се знае сега, бидејќи свеста е подкрената и кај тие што доаѓаат, што апсат, што се ги разбирам и нив. Дури кај тие што биле целосно против, што не и нив ги разбирам во потполност. Мора тука да се отвориме за оваа тема еднаш за секогаш да решиме, ама само со разбирачка. Ако нема разбирачка, ништо не правиме, ќе биде играта и понатака мачка и глушец и нема да се легализира никогаш. Тоа легализација мора да им се објасни на тие кои што имаат отпор према тоа. Не е работа са ние да правиме интервју тука и да го јачаме ефектот на канабисот као кул, нели, лабави сме, супер. Да, окей, тоа, меѓутоа ние сме тука да им пренесеме некакво некакви информации на, тие за они да можат да не мора да користат, него само да го сменат. Абсолютно. Не мора да користиш за да бидеш поддржувач. Да речеме, да. Да им за да го прифатат тоа буквално како... Зашто на вистина е леки, на многу им има помогнато. Се сложам, сега поготово... Дали ти лично, например, познаваш некој што си... Сум користил, ја сум пробал уље. Така? Домашно изработено, не тоа? Домашно, и тоа во, зборам во периодот кога се уште не беше како так, сега так. Во експанзија. Кога се уште не се знаело ни за Рик Симпсон. Точно, да. И се уште беше... меѓу луѓе онака скришно ново тазе, знаеш, имам што е тоа, абе ова е, еј да, дај добро. И јас единствено што се сеќавам од тоа искуство ми беше дека јас го имав меѓу подобрите легнувања и заспивања во мојот живот, спокојни, мирни, без да ми наштети на утрешниот ден. За разлика од конзумирање на, пошто секаков на секаков канабис може да најдат оние кои што користат и тоа многу добро знаат, а нели ги имате индика, сатива има. А на улица може да најдат там и прскан, и лошо одгледан, недобро исушен. Апсолутно во тоа не може многу да навлезам стручно да објаснам, не се разбира, меѓутоа се осека, се приметува кој домашно чисто си го гледува, кој нешто му додава, кој не разбира. Да речеме, да, и има имаат различен ефект. Сега не можам тоа да го објаснам, сигурно од тие што ќе гледаат има некои многу поискусни што многу да, добро може да го. Дали ти имаш некој умилен вид на канабис, умилена врста? Не, не так, пак ќе кажам, не сум толку навлезен, никогаш не сум бил, освен тоа што ја знам суштината на билката. Да. Ја знам, го знам целиот. Не си навлегувал толку детално, да. Го знам целиот заговор околу тоа кое. И знам каков бенефит има, знам какви последици може да има, затоа што тоа може да има. Знаеш, зошто во 1936 и 7 нагло така? Нагло, па овие прекинуваат, да. Оставаат тутуно да биде така, така. Главен. Не ова затоа што имале бенефит, исто така друга една информација која што нели многу ги смирувала марихуаната војниците, па овие некеле дида да се борат таму во Виетнам и останати такви цели не можат да остваруваат овие затоа што овие многу се смирувале, се ладеле и овие им давале да има мира, не е така, и овие им давале други субстанции, апчиња, субстан... некои, да. Кокаин многу користеле, така, пример, многу повеќе отколку што... Па другите прво, јас да. Што знам, биле во армија тестирани. Секогаш, секогаш. И на оние кои што се, нели, као... пиунчиња, па може нешто да направат со нив некаков експеримент. И тука доаѓа во превземање на власта со други работи наместо со ова, бидејќи ете не виделе користо, баш виделе дека нешто ќе се случи поразлично, нема да иде машинеријава напред кон нивната цел, него ќе иде кон поише хипи движење во и тука автоматски нема. Ете, не можат да... против доброто, доброто на крајот секогаш победува. Добро ли е, лошо ли е? Ако не е добро, не е крај. Правци се, цели се, избори се, одлуки се. И сега тука играта околу тие избори, околу тие цели, околу тие одлуки. Овие одлучили избрале едно, овие одлучили избрале друго, овие природниот пат, овие и од секогаш тоа се случува, да може да го, да, може да го најдеме како јин, јанг, црно, бело, добро, лошо. И во доброто така, има малку лошо, и во доброто, да. Нели, и обратно. Така да, ова е едно кратко мое видување, имам многу да говорам така, за... Така, ја уште некој работи би сакал да дознам од тебе за... Да слободно, другите. Ако дозволи кучето. Така, срце. Да, инаку и кучињата, и мачките, сите рбетници, цистачи, исто имат потреба од канавис, бидејќи имат ендоканабиноиден систем. Не знам дали се знае. Чисто малко така да вметнаме. Пак ќе спомнам дека не сум толку многу запознан, не сум експерт. Да, сум користел. Има и препарати во другите препарати. И сум можел да бидам спортски активен. Да. Овака една информација за оние кои што се... Канабисот е мускулен релаксант, тоа е докажано. Да, и многу спортисти врвни
во светски го користат, кажуваат. Не го кажуваат, значи па, има. Па сега од неодамно јавно онака излегува. Има многу што ние не знаеме, ама го постојано си така. Јавно збореле дека го користеле. Некаде многу... се уште се смета за допинг, меѓутоа лека полека се менува тоа. И ја да сум во тие комисии, нормално дека ќе го кажам дека е допинг. Значи во тој период, тренажен период, процес кај што не сме ништо спортистот да конзумира, тука треба фер да се игра. Значи стварно ништо не, не сметаш дека треба да се смета како здрава храна, како суплемент во исхраната? Не. Не? Не. Затоа што не е таков стимуланс. Има многу разлика. И сега ако играме ферски, да, дај да играме, играме ферски. Меѓутоа тоа се правила, ја не сум ги измислил, тоа се правила и треба се почитуваат. Најбрзиот човек на земјата и најбрзиот во водата користат канабис и не знам колку медали имаат освоено. Да, ама пак ќе кажам, тоа е како нож. Значи со нож можеш да исечеш јаболко и можеш да убиеш човек. Многу е важно како ќе се употреби. И тоа е мој апел до сите оние кои што само седна напомена дека од канабис до сега никој не починал. Тоа може никогаш да... нема не таков починал. Податок дека некој починал од ова. Да, се случуваат секакви негативни последици. Меѓутоа моментално. Меѓутоа тие се игри на умот, кои што умот ги создава и после тоа проаѓаат и не се толку трајни како, не знам, некое... некое... апче, каже ми што така е... Па не знам дија за памена е користено. Да речеме, да речеме, кој има многу поголеми последици и некои други, сега да не ги набројуваме, нема потреба. Меѓутоа, нема ниен податок, факти се упрашање, нема податок дека некој починал од, од канабис. И оние лошине реклами кои што ги промовират. Па да, ама пак ќе кажам, нека ни биде цел да... да ги растргаме тие митови, незнаења, така, митови, така. Да, пошто не работава, пак ние сега да кажеме да, марихуана, сите дувајте, ево. Не, не е тоа работава, него работава да се разбере тоа дека е лек. Абсолютно. И дека треба да се легализира, баш дека е така, но да се користи умерено и да, да се користи со знаење. Да, значи, според тебе, ете како би требало да е регулиран, кога дојдов медика до тука? Дали целосно да е слободен, дали може да се продава на пазарче, дали се пак со рецепта? Како според тебе најдобро законски би требало да биде кога, кога би се... Први треба тоа да се, да се среди во свеста, да се... да се оправат работите кај оние кои што може да продаваат, да одгледуваат и овие кои што купуваат. Таа политика која ќе се среди... Некои лиценци, например, за одгледувачи за... Тоа треба да се... Да се направи разлика помеѓу дилер на дроги и некој да што речеме, сака да произведува... Тоа да треба, значи друго е која ќе ти дое господин човек и свесно битие и ќе ти понуди... ти ќе примиш, така нема да ти шитка, да ти дила тие зборови, знаеш, пошто не одговараат тие, да, окей, кул е да се збори тоа, вака, не змавата, дека дила, дека, супер, меѓутоа, тие термини кои ќе се сменат, одма ќе се смени свеста кај оние кои што имаат отпор, и оние кои што треба да се го купат лекот. Да, да, пошто пациент кој ќе купува лек, овој не му дила, не го му го продава, не го му го, му помага, му помага, овој му дава, овој прима. Да. Да речеме, е сега кога ќе се сменат тие работи, мислам пак нека си после, види, ниједен дувач нема да излезе овако у сред центар на плоштат или не знам, као беа рекламите, ние дуваат двајцата и да трчаат, бркаат, од бабата крадат ташна кола, крадат, бегаат. Тоа никогаш нема да се случи, да се разбере. Една од најсмешните реклами. Се шупре, како може на маса се качи? Нека се качи, ваше интересно. Ајдоле, чекай. И сега треба се поја да се покажат убавите работи кои што се случуваат на оние кои што стварно го користат тоа како лек. Па и на оние кои што може би се и ги има многу кај нас бизнисмени, политичари, спортисти кои што се многу актуелни познати, они да излезат да, да објаснат, да кажат збор два за таа работа, дека оке, може да се разговара, да ја отвориме како тема, бидејќи све нешто ние криеме, затворени сме, не зборуваме, шчути, и затоа не крадат, не лажат, колку и да е. Кога ги отвориме тие теми кои ќе ги разговараме ги отворено, на маса, ќе карти. Биде многу полесно и полесно ќе биде игра, нема да биде атмосферата напната и самото конзумирање на тоа ќе биде многу попријатно.
И ќе може да кажеме дека сме блиску до, не знам, Амстердам, абсолютно. Прага. Па и поблиску до Европа со свест. Барселона и така некои. Да не идеме далеку са Хаваи и овие сурфериве, што ги спомнав преска. Значи, тие се малце подалеку, они се така реализирани и може да се дозволат. Немаме ние мора, не можеме ние да се... Да речем, и може да се дозволат така да се бидуваат и да нема никаков проблем. Ние сме другаче реализирани. Тоа поднебие е така. Друго поднебие, други услови. И на нашето поднебие успева најдобрата марихуана, мислам дека во светот. Да, и хашишот. Ова е еден податок за кој турците порано многу доаѓале на ова поле. Не дека се сите доаѓале, дека идеме сите ради хашиш. Деку, тие што знаеле, доаѓале, се задржувале поради убавата почва за, освен другите работи, и хашиш. И при тоа нели марихуана и така на така. Да. И си знаеле, си го користели. Не е ова ништо ново. Тие билки се користеле од секогаш, значи шамани ден денес лечат и ајахуаска прават и такви обреди. А марихуаната е така као додаток. Знаеш, не е од тие главните големите обреди кои што стварно тука имаат некакви искуства тие луѓе кои што ги прават тие поголемите обреди. Иако пак ќе кажам да не се разбереме погрешно, чиста, бистра свест е многу подобро од колку... Не дека е нечиста, ама отколку бидување... А не сметаш дека баш канабисот ја разбиструва свеста? Не. Ја мислам дека не. Не се слагам, значи чиста, бистра свест, при која свесност јас можам да действувам без конзумирање на било каква дрога, исто како да сум конзумирал. Тука е играта, тука е мајсторијата. Јас да можам да бидам среќен и радосен, исполнет и без да користам и без тоа да го буснам тоа или да го зголемам тоа чувство. Тука е мајсторијата. Да, е тука е мајсторијата. Е па затоа и многу има погрешно што конзумираат, мислаат дека ај ако сега ќе се надувам, ќе ми биде ова, ке... и обратно ти прави. И после ме нема. Е па те нема, а со свесност, со будност, чиста, бистра мисла, зен. Е друго постоење. Јас гласам за тоа. Значи да не бидам погрешно разбран. Јас сум за легализација по секако, да. И отварање и разговарање за тие теми. Не за синтетички дроги, значи збориме конкретно за канабис. Привозно за негово конзумирање, за негови бенефиции. Но пред се чиста, бистра мисла, да. Свесна, сега, сакам да се надоврзам баш на ова со чистава мисла. Многу познати луѓе од уметничката сфера, пејачи, глумци, актери, писатели, многу интелектуалци познати, познато е дека консумирале или консумираат канабис. Да. Не сметаш дека на некој начин ја буди инспирацијата и креативноста? Апсолутно, меѓутоа тоа е игра на идентитети. И тука ние играме идентитети, низ тоа. Еј, види што сум напишал. Добро. Ама дали знаеш кој го напишал тоа? Меѓутоа канабисовите може би им помогнал да му дојдат некои, да им дојдат некои. Доаѓаат, се сложувам дека доаѓаат. Пример, левата хемисфера и десната. Се сложувам дека доаѓаат, ама тоа се само идеи. Тоа се само идеи кои што се од умот произлезени. Исто и со кокаин може ти да многу идеи, исто и со и на хероин сигурно им доаѓаат. Идеи кузне што се случува, не знам, на табли, на MDM кузне што се случува. Тоа се само идеи, тоа е игра на идентитети. Тоа не е вистина јас, не сум јас вистинска, тоа се идентитетите. И тој идентитетот се презентира низ некаква дејност. Не мислиш, тоа им доаѓа од нивното повисоко јас и канабисот им помага да бидат некако поврзани со космосот. Во повисоко јас не постои таква работа каде што јас ке мислам дека ова ке не постои. Значи, ја ако сум јас, сум се присутен, сум омнипрезент и без тоа. И нема потреба тука да се истакнувам со некакви поеми или некакви мисли, или некакви идеи. Значи тоа се пак ќе кажам игри на умот. Да, точно инспирира. Меѓутоа ние треба и тие работи да ги отвориме како тема за играта на идентитетите. Пошто има многу области, има многу идентитети и секој си бира каде ќе игра улога. Значи глумец, музичар, спортиста, политичар, активист, каде му е најинтересно? Каде он се пронаоѓа? И влага во таа улога, игра таа улога и секое конзумирање на нели канабисот или хашиш или некое друго
друга природна билка, едноставно се поврзува со фреквенции, информации од таа област. И затоа, нели, као се инспирирав од ова, да, па точно да по тој идентитет си, нормално дека ќе го забрза процесот, наместо да треба за две недели, за два сати ќе го напишеш текстот, да речеме. Меѓутоа, тоа нема никаква врска со јас, вистината, или универзумот, или Бог, или енергија, кој како сака. Значи, едно исто е, само е различна терминологија користена од секогаш. Да нема тука заблуди, бидејќи многу луѓе кои што користеле само си мисли на обредите, само си мислеле дека се некако повисоко воздигнати или... кон нешто. Они се так. У тој момент. Древните цивилизации користеле? Абсолютно, да. Ама од тие сите древни цивилизации, дали двајца биле просветлени, тоа големите учители кои што секогаш биле свесни кога ги спроведувале. Они многу учеле од нив, од ученици, од испитаници, пошто они, нели, на субстанции, он сега оди некаде, ама нема сведок. Сведокот е изгубен, ме разбираш? А учителот може да го прати, да го издуплира кој е вистински сведокот. Значи, овој самиот што испитаник нема да знае кој е, он ке зборува инспириран, розево е, зелено е, вака е, така е, да, супер е свето, ама учителот е тој кој што треба да го верификува вистинското постоење на вистинското битие. А марихуаната, кога се користи, прави како... прави убави филмови, меѓутоа само тие филмови се гледаат. Значи, јас ги гледам тие филмови и од нив взимам инспирација точно, ама не знам кој. Не знам кој е искусувачот. Значи, само го имам тоа како момент и после го снимува и утре дента биполарна особа. Депресиите. Дај пак, пак тоа убавото. А во моментот кога јас имам чиста, бистра мисла, свест, будност, немам потреба да користам ништо, едноставно сум тоа так. Или ова постоење. Затоа е убаво, умерено, здраво конзумирање на канабисот. Свесно. Секаде да се користи. Не мора се посебно да... До кога со кријање? Ја у Амстердам, со група луѓе, овака бевме, седеме се на маса, па сигурно на многу им се случило што шетаат по земите во светот. И, нели, сега почне обредот, да е, сме купиле, не знам, вакво, такво, оно, и сега се прави тука, ама се прави укријање некако, и у кој едно барче седиме, и се прави, А свакате дека нема потреба од кријање? И од таму, не, и од таму доаѓаат полицајци, на коњи, големи такви, спремни све, во униформи, така. И нас паника тука криво преј, тие само не гледаат овака и се смеат и си продолжуваат како добро бе во Амстердам тоа така так так так, значи не треба да вакво. Ајде да го донесеме Амстердам. Е сега, не да не ми муабетот Амстердам да се донесе во Скопје. Таа свесност, тоа разбирање и таа отвореност за да не ни биде таа тема терет. А замисли колку работни места ќе се отворат ако на пример Скопје го претвориме или го направиме Амстердам и колку буџетот од македонскиот буџет на државата. Па знаеш ли зошто го направиле Амстердам таков како што е? Во Америка многу школи прават баш од парите што се нели на крајот од годината од продажба на рекреативно. Знаеш ли зошто Амстердам е направен таков каков што е со сите тие забави за умот на човекот со дроги, со Redline, како беше Red Light District и така натака, затоа што оне не е надморска височина, он е многу под морето. И тој бил многу пропаднат град и морале некако да го развијат на таков начин. Затоа што со градење на таква инфраструктура, велосипедизам, користење слободи, користење канабиси и уште ред други такви средства, проституција и буквално цел да биде во слободи за да ги привлечат луѓето и автоматски да се свеста прешалта од една позиција во друга позиција. Нивото на морето подобро. Можеш да провериш како податок. Не е подобро него заради тоа што не доаѓале многу луѓето и нели како неубаво им било, да речеме, го смениле малце тоа. Им текнало, го смениле, дај ќе го направиме вака да привлечеме луѓе да доаѓаат. И успева. И кај многу други земји кои што така нудат забава. Е, сега, ја не сум за оние
забави каде што има светла многу, па доаѓаат луѓе, фрлаат многу пари, се коцкаат и апарати, и кладилници, и проституција и така на така. Алкохол, цигари, јас сум антитобако. Значи, цигара никогаш во живот немам пробана. Сум пробал. Канабис сум користел, апсолутно. И чисто, и со тутун. Може со тутунот ја прави зависта. Може би си пробал на пример мешано со камилица или со некој друг чај. Не, ама сум пробал со тутун природен одгледуван. Така. Има многу огромна разлика од тутунот со како цигара. И сега има огромна разлика и тука. И нема толку да користат кога ќе почнат чисто. Ама проблемот е во тоа што не можат чисто да го користат затоа што е скапо. Е сега пак ќе се навратам на тоа кога политиките ќе се сменат кај нас да биде малце подостапно, почисто, кога ќе има заедница и ние кога ќе бидеме фер, кул, коректни, стварно вистински да си користиме, кога сакаме да не треба се криеме, да може да ефтино да се купи, да речеме, да може секој што има проблем, го боли кичма нога, спортиста ли е, политичар ли е, уметник ли е, да може слободно да, бидејќи многу е важен тука пристапот кон канабисот кога се конзумира. Јас сега сум под стрес и се кријам цело време, те уште кога ќе ме фукне, кога ќе го зголеми тоа стресот така. и стравот, и уште толку фрка ќе направи, нели, се слагаш? Да. Кријање по... Да не набројам само места, не е би... А кога ќе биде слободен, јас нема да имам никаков стрес, него буквално, ако сакам да се инспирирам за темата, ќе си влезам директно во темата и ќе се инспирирам. Уште повеќе ќе се ослободиш. Апсолутно, ако сакам јас да се релаксирам, кичма ме боли нога, сум имал нешто утакмица, тешка тренинг, да, ако си спортиста, со придружба или совети од некој што се разбира во тоа, не сам ти да, ве? Поготово улјето, да, окей, и ќе се смириш, ќе ти помогне. 100% утре дента, ако си земал прекумерни дози, ќе имаш проблеми. Па ќе се упиеш, може би на работа. Ова конкретно за оние кои што би им сметало спортисти, политичари, кои што цело време мора да движат. Ако го земеш, овие муавети мора да им се пренесат, да знаат дека ако се земе прекумерно, дека ништо не правим од утре. Да, ништо не правим. Ке се кикотат, ке се смеат и ке сакаат уште. Важни значи, многу се важни тие информации вистински да се пренесат од вистински лица за да се среди значи, ситуација. Значи, ни требаат компетентни лица, ни требаат доктори што ќе бидат едуцирани на оваа тема. Апсолутно. И секогаш јас сум за тоа да се испита во пракса. Значи, дрога е апчињата во аптека. Да, тоа така би требало да се гледа. Drugs. Drugs. Drug store. Да, да. И тоа е дрога, да. Зборот хероинот не... првен бил фармацевски производ, не знам дали знаеш, Байер го произведувал хероинот. А, кокаинот... И кога сфатиле дека многу создава зависности и ги убива луѓето, да, го тргнале од тоа. Да, да, ама го мешале погрешно. Да. Го мешале погрешно, прават комбинации секакви. При тоа да не знаат за последиците и од таму ќе ти излезе нели нови компоновани метил диоксид, метил амфетамин или MDMA и тоа ќе прави хемичарите постојано работа. Да речеме Breaking Bad е одличен филм пример за тоа како функционираат работите што е многу слично во реалноста, можеби во потполност е слично и така измислуваат ново компоновани дроги, па не знам крокодил, па ова пона. Тие се тешки дроги. Од тие да се избегнува, значи... А канабисот не е друга, канабисот е ли? Тоа сакам да кажам, значи, тие работи се измешани некако и сега канабисот му става термин дрога. Да. Дрога, не, диазепам е дрога. Абсолютно. Така? Ова не е дрога. Е дрога. Да, ова не, ова може да го крстиш како што го нарекуваш нането нане. Така. Така? Ей камилица, ей нане, ей канабис. Тука ние кога ќе ги смениме тие работи, значи многу сум сигурен дека утре дента одма све ќе спласне. Со другите билки. Одма ќе спласне све. Значи тоа треба се трне на страна, не треба се разговара. И оние кога апсат не треба да ги ај добро. Лабаво е, се извинувам. Лабаво е сега. Не е тоа порано тепа, пендраци лета. Мислиш овие гливикам овие кузне што направиле тоа тие земале еден кец. Така. Направиле си. Малку ако ми се поволни што. Леле, тие го ба, вртење раце. Сега е полабаво, разбираат и они, јас и нив ги разбирам многу должности име, тоа се. Ама и они не разбирале, најверојатно и не разбирале, не биле ете така, пошто таму викаат што да најдеш друга тепај. Друга тепај. Да, е сега не, сега парично ќе те казнат како што знам јас. Пошто
Ако се буниш, можемо уважување на службено лице. Тие работи треба тотално да се прекинат. Значи тие казни, апсење, бркање, има други криминалци што треба се. Так, има други дилери што треба на, на тешки други што убиваат мали деца. Да се ловат. Не само дилери на тешки други, дилери на незнаење, дилери на дезинформации. Дилери оние кои што ни ја водат државата, тие се најголеми дилери на незнаење. Лидери. Дилери. Дилери, тие дилаат незнаење, дилаат, купуваат на таков начин. Дилаат заблуди. Постојано пишуваме за разни изјави од пациенти, живи докази, како многу луѓе се излечеле од разни тешки диагнози за кои медицината нема решение, им рекол докторот, иди дома да си умреш. И во улјето домашно изработеното на огеат спас. Значи не само странски, него од неодамна веќе во Македонија луѓето почнуваат јавно да не го кријат тоа и да кажуваат дека токму канабисот им помогнал. Али ти познаваш некој што се излечил од некоја тешка диагноза со помош на луѓе од канабис или некоја форма на? Па ја познавам луѓе што се излечиле без канабис од директно спознавање кој се. Тоа го имам искусено, имам искусено како се излечиле од канабис, меѓутоа не трајно. И тука мислам дека тоа само ја пролонгира работата. Може би грешам. Не познаваш некој од канцер што се излечил? Трајно не. Што ќе се случи кога ќе престане да го користи луѓето? Дали тоа комплетно е оттргнато или само може би е смирено и не реагира, бидејќи све што е во нас е поврзано со умот, со мислите, така? И сега тоа у мене постои затоа што јас сум го властил да постои. Сум го измислил. И тоа сега тоа си постои, ми прави проблеми. Ама кај е проблемот сега? Дали може да го реши ова или само јас можам да го решам проблемот? Ако спознавам кој сум и ако директно му влезам и го прифатам и после тоа чао пријатно. Е, па да, во права се. Докажано е дека со подолго време на користање се отстранува целосно, меѓутоа ако се вратат на старите животни навики и мајндсет, ќе се поврати во лесно. Тука ми е мојавето, што правиме? Што правиме? Значи, ако се вратат на истиот животен стил... Јас знам случаја каде што ете пробале, дај воку малку ми треба, супер, све оп, од утре пак... Точно, ако пак има негативни живот, мисли, да, пак има болести. Така да, тие две работи некако мора да ги да ги споиме и да ги уединиме, да бидат едно, како што е религија и наука. Биле некогаш едно, се подвоиле, па сега дај да ги направиме пошто едно се, на вистина. Значи, методи се. Исто е оваа метода. Пошто ова е религија, ова е наука цела. Билка е, значи не е измислено у лабораторија. Абсолютно. Него е билка која што ние многу можеме да извлечеме, не знам, многу информации. Ама ние треба како да знаеме како да ги разбудиме вистинските шамани и учители за зборам кои што се разбираат во тоа и практично и на теорија и да почнуваат да зборуваат и да пренесуваат знаење, вистина, љубов низ тоа и да ги пренесуваат тие информации на оние кои што треба најмногу да ги примат. Не на тој што дува. Тој ги си дува. Супер ќе му биде. Некојаш не, некоја... Зависи. Да тие што треба да... Од тие што се плашиме. Да. И од тие што се плашат. Тие што не знаат. До нив треба да допрат тие информации. И да се знае еднаш за секогаш дека... Океј. Само е остави на изборот. Дај да оставиме да избере човекот. Зашто? Зашо? И не е дека ќе штети на целата околина, дека ќе прави проблем, дека ќе дека... Алкохолот е многу по-штетен, е легален. Абсолютно. 10 пива се многу... Некој ќе се изтепа. 10 пива се многу по-тешки од... 10 джоинти или од 10 джоинти? Не, 1 джоинт, 10 джоинти се... Не може да се искушат многу. 10 пива од 1 джоинт се многу по-штетни, а 10 пива се пијат без проблем. Нема проблем. Ама пак е... влијанието е вака. Едно на здравето е на околината, кај некој може да прави проблеми. Поготово тешките алкохоли. Така да ова не... Незгодно ми е вака што сега во 2018 се прават разговори за овие... теми сега треба да се правдаме, да се објаснува тоа, да се легализира, да наместо да
да разговараме за други теми. За нешто друго. Дете пример за просветление, за кој си ти, кој сум јас, да ви стигам. Од каде доаѓаме? Да речеме, да речеме, ама... Има време, има време. Одиме, одиме. Има време за тоа. Нешто за крај да апелираш за нашите соборци, што би им препорачувал? Ама шо да соборци, не треба соборци, не треба борци, не е борба, не треба борба да се води. За да го вратиме конопот на полинијата. Ако водиш борба, ќе добиеш борба. Право? Не ли? Ако идеш со таков став и такво ти егото, ќе добиеш борба. Да имаш збор сомирци, сомирци би ги нарекла. Сомирци, ба, има, зашо да нема? Соборци е збор исто така кој што е измислен, така? Ма да, може да измислен. Можеш да кажеш сомирци, моите сомирци. Зашо да не, многу убав збор, запиши си го, нека постои. Пошто и онака сите зборови и сите бројки се измислени. И ние врз база на тие работи си постоиме, така не имаш. И се менува, се движи, нели? Да. Се флуктуира. Немам што да кажам, ја мислам дека многу кажав. Немам нешто со ве да кажам, освен тоа дека треба да... Пред се да си се спознаете кој сте, па после да си се фатите за другите работи, ако мене ме најавте. Ти благодарам многу што се согласи. Поздравувам сите и така, умерен, што да ви кажам. Канабисот е лек, нула смртни случаи, безброја здравени. Немој да бидеш против природа, немој комис, па прими ја поракава и други едуцирај, па биди аватар навака, тој да редуцирај. Биди зелен ти, немој да бидеш селјак, биди зелен ти, биди зелен ти, сите ние да бидеме зелени.